Утре во 19 часот граѓаните ќе стават точка на изборите за новите општински совети. А собота на неизвесност е многу веројатно дека ќе ја напуштат и некои кандидати за градоначалници. Во делот избори за советнички листи, изборниот законик предвидува само еден круг, што значи составот на советите во сите општини ќе се знае утре, а изборот е според пропорционалниот модел. Што значи ова на многумина не им е јасно, но во најкратки црти станува збор за следното. Распределбата на мандатите, односно советничките места, се врши според така наречената Донтова формула, што значи дека вкупниот број гласови, што секоја листа ќе го има, се дели со низот на делителите, еден, два, три и така натаму, се до исцрпување на бројот на членовите на советот. Добиените количници се редат, при што во предвид се земаат само најголемите. Прво е битно колку листи има во таа општина и се дели, како што објаснувате, на количници. И сега, првиот мандат го освојува листите, значи може три листи, ако се трите листи да освојат по еден мандат. Зависи од излезеноста, зависи од бројот на листите, кога ќе се делат мандатите, ако излезеноста голема, поголема е веројатноста, на пример, и некои од помалите политички партии да освојат по еден мандат. Во однос на изборот на градоначалници, постапката е далеку поедноставна и законот предвидува еден или два изборни круга. За некој од кандидатите да биде избран во првиот круг треба да обезбеди 50% плюс еден гласач од излезените, кои пак тие треба да се помалку од една третина од вкупниот број запишани гласачи. Во вториот круг, услов за излезност нема и во него одат двајцата кандидати со најмногу гласови. За избран, законот го признава оној кој ќе освои повеќе гласови, па макар тоа да е и само еден глас. Според овие изборни правила, утре во источниот регион политички ќе се натпреваруваат 33 кандидати за градоначалници и 58 изборни листи за советници предложени од партии и граѓани.